Почитувани љубители на спортот во Република Грција. Dear supporters of wrestling of the Republic of Greece. Зар има поголемо богатство да денес на спортскиот негдан се средат два соседа од Република Грција и од Република Македонија, европскиот шампион Бучим Јавка Радовиш? Is there bigger treasure in the world than a meeting between two neighbors, the champions of Republic of Greece and Republic of Macedonia, the European champion Bучим Јавка Радовиш, Macedonia? Оваа средба ја разбираме само за сближување меѓу две нации и два народа измеѓу Република Грција и Република Македонија и благодарност према домаќините од Атлас, Атина и гостот од Бучим Јавка Радовиш, Република Македонија. We see this meeting as a means of further cooperation and getting together between two nations, between the nations of Republic of Greece and Republic of Macedonia and the towns Athens and Radovish. Ние сме од срце и душа љубители на спортот Република Грција, што сме гости на домаќинот на Олимпијата 2004 година Атлас Грција и Атина Грција. Верувајте, како Република Македонија, како љубители на спортот, бевте горди што се коригира, исправи правдата, што бевте вие едни од потенцијалните кандидати 1996 година, после 100 години од олимпиското напредување, да биете за 8 години домаќини на Олимпијадата 2004 година. А сега да оставиме на љубителите на спортот, на спортските работници и на спортистите да си го покажат својот квалитет, тоа што е врвниот резултат на струњачата, а спортот изближува народите и нациите, и со спортскиот поздрав сретно се најубаво и да се видиме на Олимпијадата 2004 година во Атина, Република Грција. Се најдобро од љубителите на спортот од Република Македонија. Република Македонија е држава. Бучим Јавка е европски шампион. Европски шампион. Όταν θα τελειώσουν οι διαπραγματεύσεις και λήξει η υπόθεση, τότε θα πούμε Република Македонија е самоστална држава. А Бучим Јавка е европейски шампион. Σου δώκανε το μικρόφωνο και πρέπει να σεβαστείς. Европски Σου шампион. δώκανε το μικρόφωνο και πρέπει να σεβαστείς. Ξέρεις πολύ καλά τα ελληνικά και αυτά. Εντάξει. Ξέρεις πολύ καλά τα ελληνικά. Што е? Што е? Ποιος ξέρει να μιλήσει. Ајде, молим те. Έπρεπε να το έκαμε τρεις ζωγίγο. Што е? Σας το είπαμε, 1, 2, 3, Πάμε σύστο. Μακεδόνια. Спорт корект. Μακεδόνια έχει και Ελλάδα. Па ти шо? Ηρεμήστε. Το έκανες 5, 6, 7, 10 φορές. Προσπαθώ να τους ηρεμήσει. Εμείς είμαστε κύριοι. Προσπαθήστε να ηρεμήσετε. Εμείς είμαστε κύριοι. Μπορείτε σο. Sport correct. Ρούσις, Σπίλερ, Σκόπια. Μακεδόνια. Македонија е држава, Македонија е европски шампион. Македонија. Европски шампион. Не, и фила се жалеби. Македонија е држава, а Бучим е европски шампион. И самостална држава. Βλέπετε εδώ μιλάμε, ηρεμήστε. Спорт и култура. Как был амбиент мяча? Я по-русски буду говорить, можно? Русский. Когда спросили результат, какой будет заранее, я сказал, что после окончания встречи тогда и будет результат. Ну и македонцы доказали, что они намного сильнее. Конечно, техника у греческой команды очень слабая. Ну и надо учесть, что в команде Македонии были такие ребята, как чемпионы Европы,
чемпиона Македонии, чемпиона мира и так дальше. Ну, очень сильная команда, поэтому считаю, что они заслуженно победили и показали хорошую, красивую борьбу, техничную. Поздравляю команду Македонии, желаю вам в дальнейшем успехов, хороших, симпатичных и так далее. Сега со нас и господин Чифлиганец. Господин Чифлиганец, најпред честитки за оваа голема победа среда Грција и вашите импресии од овој престој на Крит. Најпрво се заблагодарувам на многобројните спортски работници и спортисти кои на овој успех сигурно предходија за изминати 3-3,5 децении во боречки клуб Рудар, Партизан, Јака, Бучим и така натаму. Тоа е една круна на сите ангажирани, сите спортисти, спортски работници, организатори. За овој проект што денес го доживее Република Македонија во сред нацијата, државата Македонија и во сред Грција, кои го избегнаа градот Атина, градот домаќин на Олимпијата, да се бориме во затворениот Крит, во осамнениот, но убав остров Крит. Мислам дека и покрај тие заложби не го избегнаа катастрофалниот пораз, затоа што денес има една средба со джиновскиот, со спортскиот джин на Република Македонија, на Радовиш, европскиот актуелен и светски шампион Бучим Јака. Мислам, овој пораз ќе се памети не со години, со децении, затоа што го доживеа катастрофално. Тоа е 58-5 првиот пораз, денеска 56-5. Тоа е 114-10. Таков пораз во светската спортска јавност не се памети. А посебно ипак Атина е спортски град, град на спортот, град на борењето, али беа изненадени денес што беа поразени од Република Македонија, од актуелниот европски шампион Бучим Јака Радовиш. И благодарам на сите момчиња што го дадаа максимумот, иако денеска беше за нас формална средба, али морам да кажам, имавме многу непријатности од границата. Вие реагиравте и пред самиот почеток на селото на семафорот пишуваше Скопје. Конкретно. Еве, господин Попов. Русия, Красноярск. Видишь? 41 тебе. Да. Да, красивый. Большой спасибо. Така, делегат на фила, познат судија, познат спортски работник. И денес пред средбата ми рече покрај сите малко имаше некои зафраканци, така можеби не беа директни, индиректни, али ни рече господинот Попов од Москва, оптеретувајте се со Москва, оптеретувајте се со Анкара, како да ја одбраните што почесно европската шампионска титула. Тоа не е лесно за било кој спорт, за било кој клуб. Јас сакав само да го разјасним оној случај пред почетокот на борбите пишуваше Скопје, но по ваша сугестија би рекол и вие реагиравте таму на заптичката маса, тоа се исправи. Прво, нека свате Балканот, Европа и свет. Ние сме самостална држава, самостално се организираме и за овие последни 6-7 години директно се раководиме од Република Македонија и тоа нека му е јасно на секој спортист, спортски работник, дека сме ние самостална држава Република Македонија. Овде нема во спортот политика, ние сме тоа и така треба да се представиме. Ако ние инсистираме да се представиме како Република Македонија, како Грција, а како клубски представник пред Република Македонија, тоа беше Бучим Јака, Радовиш и Атлас Атина. Во тоа ние го обезбедивме, затоа што пред тоа разговаравме со Фила и тоа право го имаме. Тоа е наше уставно име и од тоа не се откажуваме. Па макар да ни се припише дека во спортот нема политика, али ако ние спортуваме и викаме дека спортот, културата, стопанството, економијата ги зближуваат народите, не треба на тоа да забораваме, затоа што ние сакаме спорт, али не можеме ние да забораваме она што сме се ние декларирале како република, како граѓани во тоа. Кој како некој свата, они беа и на тој план декласирани. И благодарам им, посакувам успех, се надам дека оптимистички сепак ќе биде своето. Нови два. Премнов е искусен Верхушин, нема дозволи, нов поен на акција на Десколидис. 2-0. Како за момент да се разбудија грчките навивачи, но што им вреди кога Верхушин силно таму притиска да го тушира својот противник. Гледате на кој начин. По серија 4 поени. Во овој момент крај на борба. По занимање Ибрагимов. Сега и класичен туш. Атина Лазаров.
И сега гледате како цврсто таму го фати и не го испушта својот противник, дали ќе успеа да го тушира. Силно притиска таму Лазаров, беше расположен, а ми се чини дека ќе биде туширан Кесанидис. Дали ќе успее да се одбрани, но ми се чини дека сега е туш. Победа со туш на Владко Лазаров, ете некако налутано како да ги откри намерите на и борбата на Кесанидис. Голема победа на Лазаров и му се реваншира.